И да одиме на теми кои што не засегаат како граѓани, професорката Гордана Силјановска Давкова, пратеничка во моментот во студио 10. Добро дојдовте. Добро ви најдов. Да почнеме со уставните измени, да почнеме со Бектиленка, да почнеме, па еве мислев и владиката Петар малку меѓутоа. Па еве агенцијата за член сум на комисијата за политички систем и односи меѓу заедниците и жал ми е токму во овој момент почнува незината работа, иначе и тоа е интересен закон. Да. Штом во вестите го пласиравте? Па добро, да, ова е одамна идеја на Павле Трајанов, ако не се лажа, меѓутоа да видиме што декри, и како да. Декри, не, да, да видиме дали и како ќе помине. Хајде да одиме со уставните измени. Како вие ќе речете? Би прифатиле покана да бидете дел од работната група? Не. Јас видов иначе телефонски повик кај мене од Министерството за правда, не би прифатила. А не се ни јавивте? Не, се јавив. Се јавив. Тоа беше некоја вработена во Министерството за правда. Не, јас кажав однапред дека веќе изјавив дека не би членувала во таква група. А инако ве побара за да бидете дел од групата? Не знам, предпоставувам дека е тоа причина. А ви одбивте практично и де факто? Не, не се чувме во меѓувреме. Не се чувме. За празникот беше повикот. Зошто одбиваат експерти еве од ваш калибар? Камбовски кажа нема консензус. Мислам дека и други експерти чи имиња процеду. Моите колеги слушам и колешки. Да. Да. Мислам дека и Денис Прешоа има одбиено. Сега јас не знам каде не знам, се јас, имаат врата, но да, тоа, сум чула. Зошто еминентни професори одбиваат да бидат дел од работната група? Па макар на крајот од денот и да им се каже на луѓето дека ова вака не бива. Па зошто, знаете, утрото, велат денот по утрото се познава. Ете, мојот колега тоа го формулира токму како што треба и јас пред него исто така реков дека не се влегува во уставна измена туку така. Прво ќе смислите едно решение и потоа ќе гледате да го реализирате. Не. Ако за уставни промени е потребно двотретинско мнозинство, прво треба да испитате дали го имате. Имено, тој основен консензус е многу важен за да влезете во таква игра. Непристојно, па и неполитички, ненаучно е, ке влезам јас во уставни измени, па во текот на расправата, ќе трагам по двотретинско мнозинство. Не. Значи, секогаш ние велиме дека Уставот е не само закон над законите, лекс супериор, највисок закон, туку и своевидна обштествена повелба. Кога се влегува во уставни измени, се подготвува процесот. Тоа можете да го видите од создавањето на уставот во Австрија, начело со чувениот Ханс Келзен, преку, да речеме, промените на уставите во Франција или во Шпанија и во Португалија. И сега, она што велите вие, зошто не би влегла? Прво, воопшто не мислам дека вакви големи групи се гаранција за добри измени. Значи, прво, нема консензус. Нема консензус, а најдобро е да се провери прво консензусот. Како се проверува, пишува во уставот, нели? Дека треба да поднесете предлог за пристапување кон промена на уставот и за него е потребно двотретинско мнозинство. Но има и 30 пратеници може да поднесе. Може 30, може 150.000 граѓани, може и председателот. Начинот на кој што сега се формира комисијата нас не укажува дека владата ќе биде предлагач. Тоа е јасно. Значи, само да напоменам, нема базичен консензус и нема да го има во текот на расправата. Бидејќи сериозни пратеници стојат зад својот збор. Второ, зошто ги нема моите колеги? Чуден им е начинот на составувањето на оваа комисија. Слушам дека дури уште сега ќе почнеле со дебати и со расправи. Не ми е јасно во која функција може меѓународна конференција да организираат. Но околу составот да кажам нешто. Има така наречено Светско Сдружение за Уставно право. Тамо се знае кој е кој. Се знае кого го повикуваат, кој членува во органите, кој објавува. Има соработка и во регионот.
меѓу оние кои се професори по уставно право. Сакам да кажам, сите устави досега ги скицирале, но не кај нас. Од првиот па понатаму. Не, кај нас и првиот устав, првиот во изработката на првиот устав, работната верзија не учествуваа професори по уставно право. За 91-ва? И за 91-ва. И за 91-ва тоа професор Очкарич секогаш го кажува. Се сеќавате, значи работната верзија на уставот ја подготвија професорите Димитар Мирчев, професорот Фрчковски, професорот колегата Лазар Китановски. Да, значи и Владо Поповски, или тој беше и Владо Поповски, одлично. И Владо Поповски, тоа е групата. Зборот ми е мене дека ние имаме дисциплина што се вика правно пишување, номотехника. Во номотехниката влегува и уставно-правната техника. Тоа е занае, тоа е струка. Се знае дали се менува прво преамбула. А ние веќе неколку пати ја сменивме. Редок феномен. Кој ке ги подготви измените? Еве се сетив на уште една која беше подготвена од експерти. Колегата ми се чини, колегата Бучковски, во така наречените судски реформи, направи еден тесен тим од професорот Климовски, професорката Рената Десковска-Тренеска и професорката, ако се сеќавате, Тања Каракамишева Јоановска. Значи, овде од составот, јас не гледам многу професори по уставно право и особено не гледам професори по уставно право кои се меѓународно признати. Ние и во регионот и пошироко знаеме кој е кој. Работата, значи, не тргнува како што треба. Тоа е така. Ја, ако можам да ја свртам малку тезата, во која смисла? Ако седнат Гордана Силјановска-Давкова, ако седна Владо Камбовски, се карикирам со имињава, Рената Десковска, па еве Сава Климовски, се обидам да се вратам на факултет кој се предаваше уставно право, и ако вие седнете на некој начин, како идеја да ја не да ја промените климата, туку да им кажете на и на јавноста, па и на пратениците, дали треба да влегуваме во уставни измени или не треба да влегуваме во уставни измени. Не ли мислите така обратно, кога свртиме, дека ваша задача би била вие да го направите не патот, туку да кажете, нема потреба, има потреба. Реално. Некој од нас веќе јавно кажа, еве, дека не се почнува измена на уставот вака, но идејата, ако гледате, воопшто не е да соберете луѓе чија вокација е уставното право, луѓе кои, како велите вие, со аргументи ке ги разубедат другите, туку идејата е која, како што гледате, да се направи една широка листа и кога ќе седнете, не ве викаат за да објасните дека не оди вака уставната измена, туку за да го објават вашето име. Спектакл. Кај нас е све видео. Видео е све. Значи, на ваков начин не се работи. Со колку колку членови се сега ве молам. Па да ви кажам, не стигнав да ги избројам, а знам дека се уморив читајќи ги. Ниско, вака тоа оди. Некаде го кажав. Кога французите решија да видат каде оди петата Француска република, прашање, односно да дали треба да се менува така наречениот Деголов устав, бидејќи во реалноста им се случуваат силни елементи на председателски систем, а Француската република пета е република на мешовит систем, или ако сакате на полупредседателски систем, тие не направија комисија за веднаш да почне постапка за промена на уставот, туку со месеци, со години да работи за да ги види дефектите на сегашниот уставен и политички систем. И по таа дебата, која не беше за по телевизија и за објавување на имиња, начело со чувениот професор Оливије Дијамел, заклучија дека не треба
шеста Француска република председателска, туку треба да се ограничат овластувањата на шефот на државата, да се зајакне улогата на Уставниот совет француски, значи една ревидирана пета Француска република. Го ограничија мандатот на председателот на 5 години, не може повеќе од 2 пати да се кандидира, велепредавството го конкретизира дека е кршење на Уставот и законите, надлежностите на Уставниот суд. Тогаш сигурно сите ние кои значиме нешто и во светското уставно право би седнале и би разговарале за ова. Ова е инструментализација. Значи некој веќе го соопшти, ја соопшти измената што мора да се постигне, е сега треба и на да го обзнана тоа. Ако седнат... Не седам јас да разговарам со луѓе кои... Да. Но, не се од областта на уставното право или кои луѓе кои се тамо по политички или партиски клучи. Но не говорам за ова група, но ако седнат... Не е тоа место, да. Не е министерството. Сетете се на Советот за судски реформи како заврши, кога беше председаван од премиерот. Се согласувам, но ако седнат тешкаши од типот на Шкарич, од типот на професор Касилјановска, на Камбоски, што ги редев, тогаш и тие деца кои што сега е добиле на поклон, јас деца условно кажувам да водат држава, мислам... Има тама луѓе кои во својата област, во својата, бидејќи правото, видите, правник, не значи седе как е покрие. Имате експерти во кривичка, во казнено правот, имате политиколози, ама тоа има се разбира уставот и политичка димензија. Во Франција дури се вика уставно право и политички систем. Добро, има и историска димензија. Не е ова за такви промени. На овој устав му требаат сериозни промени. Со ваквиот тип на измени, ад хок, кому како ќе му текне, ние од уставот направивме, не знам, еден, не е убаво да кажам, нешто што прво не се почитува, нешто што се инструментализира и не се споредува. Не можам да не кажам. Првата верзија на првиот устав, кога се подготвуваше... 91-а? 91-а година. Целата работа се одвиваше во Уставната комисија. Прв пат тогаш влегов во собрание. Прв пат влегов во собрание. Ама, кога се довршија измените и кога дојде... професорот по уставно право, чувен француски Жак Кадар, тој рече дека во поглед на уставноправната техника, дека тоа е софистицирано уставно четиво. Јас сега веќе се срамам кога предавам уставно право од аспекти на уставноправната техника. Вие имате членови каде што али овај ставовите се со бројки. Други членови каде што не се со бројки. Измена на преамбула што никој предходната врзана за преспанскиот договор, па ни професор по уставно право не може да ја разбере. Бидејќи преамбулата е текст, не е член и вие велите после зборовите асном текстот се менува и гласи. И сега ај прочитајте. Значи, тоа е базично непознавање на уставноправна техника. Значи, ќе седнам, многу пати сум рекла, крајно време во оваа уставна комисија, што ништо не прави во собранието, а треба постојано да работи. Јас искрено не ја ни перцепирам како во 90-те што сте перцепирали. Да се вклучат луѓе од уставното право, да ги детектираат, сите ние веќе сме ги детектирале, проблемите во уставниот систем. Да се посегне по темелно ново, значи, креирање на ново устав, на нов устав. Ама не вака, не вака, по порачка, не вака заради покривање на политички цели, туку заради создавање на уставно втемелена, модерна европска држава. Добро, јас се надевам дека овие професори и овие луѓе, затоа што има и луѓе кои што били председатели на Уставен суд, дека на некој начин има своје... А заборавев и тоа да кажам, да, во рамките на Меѓународното Сдружение, Светското Сдружение за Уставно право,
некогаш имаше активност и на луѓе од нашиот Уставен суд. Да речеме, Игор Спировски учествуваше на тие и со трудови меѓународи. Одамна не сум чула. Ме прашуваат колегите, некој да се појави, ниту да има некој придонес во уставноправната наука. Еве нека ме демантираат. Кога го баравме Игор Спировски, па мислам дека години се поминати како член на Уставен судија, но... Доаѓа и на светските конгреси, убаво беше, бидејќи во рамките на Светското здружение, има и дел кој што, во кој што влегуваат колеги од уставните судови. А секоја промена... Ама тамо се вистински истакнати правници во уставните судови, а не партиски. Професорке, секоја промена на уставот, сега читајќи на назад подготовувајќи се, секоја промена на уставот носи одредени реперкуси, дури мислам дека 74-та, ако не се лажам, кога се минуваше уставот, мислам дека еден професор беше осуден на затвор, ако добро се сеќавам, затоа што се спротивставил на тоа како и што да оди уставот, ќе ми текне во текот на емисијата. Во Србија имаше... Да, и тоа бил осуден на затвор, затоа што тој сметал дека тој устав кој што се подготвува во 74-та, не знам што... Јас името не могу балански, знам дали беше професор или експерт, вчера го прочитав името, вчера го прочитав, него запамте, бидејќи го читав, бидејќи малку и тешко за читање тој устав, бидејќи ми беше неинтересно, туку сакав да повлечам една паралела, да видам она со јазикот што и како е. Но не и се. 17. ноември 91 година го носи именија тој акт, највисок правен акт. Сега веќе е девалвирано и самите вие како што велите уставот. Иначе таа постапка, знаете какви беа тие волнени времења. Тешки времења. Не зборувам за 91 година. Меѓутоа, сериозно работеше Уставната комисија. И тогаш имаше однадвор луѓе. Не, за жал, повторно немаше професори по уставно право. Немаше. Професорот Шкарич не беше член, професорот Митков не беше, професорот Евгений Димитров. Од кои причини тогашната власт не знам. Предпоставувам дека ги врзуваше за предходниот систем. Меѓутоа, работата во Уставната комисија беше бурна, траеше цел ден. Тогаш запознав ваши колеги, колегата Чомовски, од утро до вечер беше тамо со нас. Имаше сериозни аргументи, имаше расправа. Вешто ја водеше господинот Стојан Андов. Имаше големи проблеми, имаше судири. Меѓутоа, мислам дека ова што се случуваше текот на последната уставна измена, врзана за преспанскиот договор, да, воопшто не наликува. Не наликува и по нешто друго. Представник на беше премиерот, замислете, и министерот за надворешни работи беа представници на владата, кои треба да го бранат уставот. Ја до сега сме имале 33 амандмански промени на уставот. Дали е тоа многу или малку? 36 амандмани има, а да, 36 амандмани имаме, ние на уставот, значи заедно со последни, 36 амандмани за 30 години, секогаш го давам примерот, американскиот устав за 200 и колку години, 27 амандмани. Сите други, не дека немало, сите други биле не влегле во постапка. Да. Е сега кога велат, па не е уставот Библија или Куран, па да не може да се менува, прашувам, ајде да споредиме. Значи, ајде да споредиме. Добре, и се уште имаме сериозни ние уставни дефекти, внатре имаме да, јас го доживувам како Библија, а најлесно е на политичарите да не го доживуваат како Библија, затоа што може да играат со него. 92, 98, 2001, 2003, 2005, 2009, 2011, 2019. Така. Сум погрешил во бројките 36 амандмански промени. Каде е дефектот кај нашиот устав? Што е дефектот? Знаете да подлегнете вие на 36 амандмански и пазите, не завршуваме овде. Не. Еве, например, една од најнереформираните институции е Уставниот суд. Во текот на така наречените судски реформи, што ви споменавте, 2006 година, интересна работа, ниту од самиот суд не дојде иницијатива.
оти нели сега имаме сериозен проблем, вели ме ние, за надлежноста на Уставниот суд. Значи, истакнат правник, никој не знае што е, тие што поминале низ Уставниот суд, повеќето биле неистакнати и имало и истакнати правници, што е право. Меѓутоа, тоа не е доволно. Немаме уставна тужба. Имаме само за неколку дела, многу ограничен. Нема надлежност, не пишува за оценка на меѓународните договори. Во многу уставни судови, последниот збор, на изборите го има Уставниот суд. Понатаму, во поглед на надлежноста, а толкувањето на што го дава. Значи, со деловник, замислете, се уредува дејство на одлуки, дали ќе има укинувачко или поништувачко, непознат феномен. Имунитет се уредува со деловник. Сето тоа треба да се уреди со уставот, или со уставен закон, или да се создаде во уставот уставен основ за донесување на закон, зашто нема на планетава уставен суд, за кој што не постои закон да се конкретизираат одредбите. Понатаму не е добро изведена поделбата на власта. Еве, например, ќе ви кажам. Логично е заедно да живеат и заедно да умираат владата и парламентот, во смисла да парламентот може да го може, овај владата може, парламентот може да изгласа недоверба на владата, но може, треба и владата да може да има механизам да побара од шефот на државата да го распушти парламентот, за граѓаните да го имаат последниот збор или составувањето на владата. Не е премиерот тој што го составува тимот, туку му ги позајмуваат лидерите на партиите, министрите. Па, министрите велат, ние не сме одговорни пред премиерот, туку сме одговорни пред лидерот на партијата. Таква влада на планетава нема. Нема. Значи, тој треба да го соопшти составот, ама и да може да смени некој од министрите. Во областа на локалната самоуправа, во областа на давањето на мандатот, знаете колку проблеми имаме ние во уставот, кои што покажаа дека во реалноста, наместо да се применат, креираат повторно различни конфликти. Сетете се за доверувањето на мандатот. Значи, мојот предлог на моите колеги, врз основа на трудовите што сме ги напишале, проектите во кои сме учествувале, дека се потребни сериозни промени на уставот. Ама, вие ако можев да ве предпоставам, сакавте исто да кажете дека секое отварање на уставот кај нас е отварање на Пандорина кутија, зошто? Зошто ние не се грижиме за граѓаните и за нивните слободи и права, туку ние само се занимаваме со проблеми или се тие од етничка природа, или пак се врзани за интервенции од надвор. Тоа му дава, им дава карактер на многу измени кај нас, на наметнати, imposed, наметнати измени. Измени што не произлегуваат од проблемите во реалноста, уставната реалност, политичката реалност, туку ги иницираат од надвор. Кој ги иницира од надвор? Најчесто меѓународната заедница. Такви уставни измени јас би прифатила кога би се однесувале на човековите права, на борбата со тероризмот, бидејќи вистина тоа е сфера во која што треба да има, ние велиме, да има имплантација на норми, меѓутоа, начинот на кој што се прави тоа кај нас не води кон решенија. Еве, да ви кажам. Секогаш, кога беше преспанскиот договор, така, влегувате со преспански договор и имплементирање на решенијата од преспански договор, одеднаш некој од партиите велат, ај да го внесеме и рамковниот договор. Тоа е непознат феномен. Кога вие во предлогот велите дека решенијата и кога ќе го отворите уставниот закон, ви се врзани за преспанскиот договор, сега да го внесете рамковниот договор, зашто? Иначе се условува гласањето.
2001. година, ако требаше да се внесе рамковниот договор, ќе бил внесен, бидете сигурни во преамбулата, сите знаеме. Бидејќи не смееше ни точка, ни запирка да се менува. Ама во 2018. година, во 2019. година, да го внесувате, а зборувате за имплементација на преспански договор, е многу спорно. Сега истото го слушаме, така? Повторно се условува сега со промена на 20%, замена на 20% со албански јазик. Еве, јас одговорно тврдам дека 20% не е случајно. Тоа не е предлог на преговарачите од македонските политички партии и се чудам живи и здрави се некои од директните учесници, зошто не објаснат. Значи, идејата била мултикултурна, мултикултурно обштество, а не бинационална држава. 20% не се однесува само на албанскиот јазик. Бидејќи во амандманот 5, после ставот 1, вели службен јазик е јазикот што го зборува 20%, како што е утврдено подолу, не погоре, подолу. И подолу има дел кој што се однесува на лични имиња, на комуникација со подрачни единици, на комуникација со државни органи, на можност, вели, во органите на државната власт може да биде службен јазик од што го зборува 20%, тоа не е императивна норма, тоа е диспозитивна норма, а следниот став зборува за јазикот во локалната самоуправа. Значи 20% се однесува и на 20% турци, 20% Роми, Срби. 20% Срби на локално ниво. Mm-hmm. Извинете, не се однесува да колегите, да. Добро, но мислам значи, дека... Мислам албанците дека... се 20% на централно ниво, тоа е неспорен факт. Меѓутоа, вие да немате, не е случајно, значи, да, па и ако сакате, сигурно е заради релацијата со македонскиот јазик до тогаш. Сигурно дека еден е на целата територија и во меѓународните односи, а другите така како што е утврдено подолу. Ама во фамозниот закон со најчуден наслов, закон за употреба на јазиците, кои јазици, да прашам, внатре нема ништо за македонскиот јазик, има закон за македонски јазик од 98 година, во кој пишува дека право и должност на секој е да го знае македонскиот јазик. Има таков закон. Овој закон за употреба на јазиците исклучиво се однесува со една или две одредби на албанскиот јазик и дури во првиот член замислете на овој закон, Артанов закон, јас го викам, пишува дека, да, службен јазик на целата територија и во меѓународните односи е македонскиот, ама вториот вика, службен јазик е и ја, почнува за Алба, значи јазикот што го зборува 20%, па во заграда албански јазик, напишано во закон, што се носи со обично мнозинство. Пазете, закон за грб, за знаме, за химна, тоа се главните државни симболи, се носи со двотретинско мнозинство, а закон за употреба на јазици со обично мнозинство, и јас одговорно тврдам дека голем дел од одредбите од овој закон се спротивни на уставот. Тогаш ова ВМРО ќе треба да објасни поприлично баги, не говорам за вас, затоа што законот за употреба на јазиците, ако не се лажаме, од времето на Груевски. Не, не, воопшто не е така. Во 2008 година беше донесен, да, закон да, за употреба на јазикот, што го зборува 20%, тој закон содржи поинакви решенија од законот за употреба на јазици, кој воопшто не беше приоритет кога беше донесен, ама беше врзан за гласањето за измените на да, но ако да, добро, ако влезам значи, во сосема различно. Видите, политички гледано, вие професорски политички гледано или па јас, или не или ние да новинарски си ја или професијата да, ако сум апсолутно да. Но ние како новинар ја не можам да заборавам дека законот за јазици е во времето на Никола Груевски. Значи не. И не мора ВМРО да се заскрива заради тоа. Не, тоа се различни. Хашките случаи, амнестирањето на Али Ахмети е во времето на Никола Груевски. Мишко, ве разбирам. Сега ќе кажам за тоа. Значи, зборуваме за два сосема различни закони. Обемот
На употребата на законот од 2008 година е сосема различен од овој од 2019 година. Хашките случаи, целосно сте во право, но да кажам тука, чувен професор, така Воин Димитриевич, име во меѓународното право, ги напиша, ја напиша книгата по која не хашките недоумици, недоразбирања. Е, сега да кажам јас тека. Прво, имам јас големи забелешки како може со автентично толкување, кога веќе ме прашавте, на законот за амнестија, да бидат покриени сите учесници, дури и оние кои се биле обвинети за дела против човештвото. Во тој поглед да кажам, ништо не значи автентичното толкување и тоа што ги покрило овие случаи. Тие случаи никогаш не застаруваат. Секој суд може да ги покрене. Па да, добро, гледам и со кашни тачи што се случува. Не ги стави ад акта, туку им ги врати на државите да ги процесуираат дома. Па овде слушлавме дека се изградени посебни, значи судници беа пратени на едукација суди во рамките на затворот имало посебни простори и така натаму и така натаму. Да, да се враќам на уставот, не сомнено дека ќе претрпи значи, ова измен. Значи, ние правото секогаш го жртвуваме за политиката. За жал. А зборуваме ние основата на конституционалната држава е политика во границите на правото. Како рековте, за 200 години, колку пати е отприлика? 27 амандмани. Факт е дека му е потребен ремонт на уставот. Ќе навлезам сега во делот за бугарите. Затоа што ние имавме проблеми во ковидот, ако се сеќавате. Но... Со вонредната состојба. Затоа што ние веројатно сме нација каде што... дури тој што го пишува... Немаме уставот... закон за вонредна состојба. Немаме закон за вонредна и воена состојба. Имаме закон за криза, а во Уставот нема категорија криза. Зошто? Зошто предлогот за тој закон повторно беше дојден од надвор. И тој закон, кога ќе го прочитате, всушност го проширува, ја проширува, го проширува просторот за употреба на кризни мерки надвор од она што е предвидено за законот за воредна состојба. Иначе, предходната во предходната, мислам дека беше министерка Рената Треневска се уште за правда, беше изработен текст на закон за вонредна состојба, беше пратен во Венецијанска, го дискутиравме и го снема. Го снема. Видете, некогаш и на, како беше, и на Венецијанска комисија, ние не мораме априори секојаш да... како се вели тоа? Не да испраќаме туку она што ќе окаже Венецијанска комисија и дека тоа е така. Затоа што чекајте, немојте да звучите како некои. Видете. Па не звучам, меѓутоа, пазете, вие со Венецијанска комисија вас ви падна неколку пресуди се добини на Страсбург, така што ние априори или не знам каде беше, не можеме априори да прифаќаме. Не, немојте. Се, ако го споредувам со нашево, Не. Во фазата, според со новата методологија, со новата методологија за евроинтеграција, за оценка и слично, Венецијанската комисија и ГРЕКО добиваат посебна улога. Значи, Венецијанската комисија е создадена на почетокот на 90-тите години за да им помогне на државите од Централна и Источна Европа по напуштањето на комунизмот да вградат европски стандарди во уставите што ги создаваа. И сите сериозни држави, членки на Советот на Европа, ги поднесуваат во фазата на нацрт главно, за да може да вградите после. Да, не е тоа задолжително. Меѓутоа се однесува на нотирање на усогласеност или неусогласеност со најважните европски документи. И ние треба многу сериозно да се однесуваме кон Венецијанската комисија. Ние да, кога сме во прашање, затоа што секојаш политиката е пред правото. А што е проблемот? Од што ние сега стравуваме ако бугарите влезат во уставот и хрватите и црногорци? Прво не се работи воопшто за страв. Кога се работи за хрватите, црногорците, ги заборавивме,
евреите, бидејќи имате, замислете, сум го зборувала тоа уште пред многу години, кога по 2001 година внесовме еврејска заедница во делот за религиозните права. Значи, логично е дека така, за да оди некој во синагога, треба да е тука, треба да е политичко суштество. Значи, треба да бидат внесени. Стравот. Ниту црногорците, ниту хрватите не ја негираат, не го негираат македонскиот идентитет. Не. Хрватите дури ги вклучија македонците. Добро, ти имат се вклучено 2010... Не, тие прво ги вклучија само автохтоните, 2010-та ги вклучија оние кои што со кои што живееле повеќе од 50 имат години. Имат они чеси, мачари, значи, не знам, тоа се автохтони во Славонија. Значи, тие ги внесоа автохтоните, малцинства, не делови од народи, малцинства, бидејќи Хрватска е дефинирана како држава на хрватскиот народ, така, на хрватскиот народ, и пишува исто така, значи дека исто така е и држава на малцинствата, на хрватскиот народ и на малцинствата. Велите стравот, нема страв. Еве зошто. Прво, дали во договорот за пријателство и добрососедство има некоја одредба или барање за вклучување на бугарите во уставот? Јас не гледам. Нема. Значи, предлогот дури и не е бугарски. Предлогот е дојден од Кајнас. Од кого? Не знам, предпоставувам. Па јас мислам од Франција. Но, не. За внесување на бугарите не. Па, тоа е од како беше спромената, ево францускиот предлог, промената на уставот, ама тоа претходно беше, значи во договорите со Захариева и така натаму, предлог за внесување на бугарите, мислејќи дека со тоа готово ние ќе ги решиме проблемите. Значи тоа е. Второ. Во ниту еден извештај на Европската комисија, Мишко, годишен, не се пишува дека сме имале некој проблем ние со малцинствата, особено не со, не ги викаме ние малцинства, заедниците, деловите, особено не со бугарите. Никогаш од првиот попис, значи никогаш од првиот устав од 46-та до денеска, бугарите не биле конститутивен елемент, ниту биле споменати како малцинства во македонскиот устав, иако на пописите ги имало. Значи, кај нас бугарите се вклучени во други. Вие не мора да замислете сега, Хрватска го следела тој пример на вклучување. Па и Хрватска има сега и други. Никогаш не можете сите да ги набројите. Меѓутоа, ние тргнуваме и од развојот на македонската држава. Тргнуваме од она што ни се случило за време на Втората светска војна. Зошто е идејата на бугарите, политичката ова, сега? Не е спорно ништо ова. Не, само да објаснам. Зошто сега се инсистира на внесување на бугарите во уставот како конститутивен елемент, односно како конститутивни, како конститутивен фактор. Далеко од тоа дека се работи за слободите и правата. Еве, јас се согласен со се со вас. Само да го објаснам овај. Далеко дека се работи за слободите и правата. Не. Тоа е повторно во функција на политиката на Бугарија. Имено, како вели господинот Радев, дека 1300 години биле присутни овде. Молам. А дека ние сме вештачка творба од 44-45 година. Следниот чекор, запомнете, значи, апсолутно не завршува нашата приказна проблем со Бугарија, овде со внесување на бугарите во уставот. Не, тоа го видовме. Виднаш побараа, пазете, да влезат во комисијата. Што беше мојот одговор? Нема проблем. Ако има експерт по уставно право, со бугарска самосвест во Македонија, виднаш може некако покани министерот за правда во неговата комисија. Така? Не. Бугарија сакаше да учествува. Добро, тоа е како држава. Тоа е провокација, професорке. Епа, воопшто не е провокација. Идејата е. Ние сигурно не сме до тој степен, сигурно не сме одлепени се од Бугарија. Идејата, одлепени сме многу. Идејата е, зашто иначе протоколи некој би барал, и билатерални спорови да бидат дел од преговарачка рамка што никогаш не било. Професорке, зарем мислите дека Бугарија сама стои за оваа приказна? Не знам кој стои, ама знам дека
Сами си кажа, ова е само почеток. И дека протоколите ќе им овозможуваат во сите следни фази, кластери, уште колку сакаат пати да ставаат вето mm-hmm. или некој друг да го направи тоа во ниво, во договор со нив. Значи, идејата е да се каже дека ако тие постојат 1300 години, а ние сме вештачка нација, што се случило, како настануваат вештачките нации? Значи, со некакви погроми врз овие кои што биле 1300 години овде. Кои погроми, Мишко, се сеќавате? Имало геноциди, етноциди, да, имало во односи на представниците на бугарските граѓани во оваа држава, имало, како по секоја војна, работи кои не ми се допаѓаат мене. Сигурно имало. Ама немало само кон бугарите, зборувам, значи по завршувањето на Втората светска војна. Идејата е, значи, сви да се релативизира. Да се релативизира македонската држава. Дека е тоа нешто неприродна. Јазикот, идентитетот, дека всушност се работи за што? Дека се работи за, како ви кажат, српски притисоци, за така наречените, значи, за бугарите да се македонизираат и така натамо. Како ќе се докажува тоа? Нис заедничка историја, споделена, разбирам. Тоа е друга, тоа е тоа. Не, тоа е актуелна. Во секој протокол... Но тоа нема врска со уставот. Има, па видете, допрва ќе слушаме ние. Значи, тие ќе го искористат присуството во уставот, не биле конститутивни, одговорно тврдам, никогаш, бидејќи асноме, на Аснум Македонија држава, на македонскиот народ и на малцинствата, се знае кои, значи не овие кои што тогаш биле дел од окупаторот и кои што ја негирале Македонија. Што ќе биде сега? Сега одвнатре процесот ќе се води. Бугарија е дел од европското семејство. Таа, кога ќе вели во поглед на историја, во поглед на уставни решенија во иднината, во поглед на одвнатре, значи ќе негира све, бидејќи ако имате заедничка историја, тогаш може би ќе излезе граѓанска војна дека сме имале. Добро. Дека сме имале граѓанска војна, а не дека имало холокауст и не дека имало окупација. Тие ќе кажат и одат до тому дека биле администрација, не те не биле на делот на фашизмот. И но, тогаш вие што, професор Кеп, денес имате и одговорност и за сето тоа. Но мене поентата ми е, односно прашањето, не поентата. Еве се согласувам се со ова. Но Мицкоски не вели дека нема да го затвори прашањето. Напротив, оди чекор потамо. За 6 месеци, да, кога ќе дојдеме на власт, ние ќе го решиме ова прашање, Александар Николовски, затоа што овој пратенички состав така нема мандат да решава за овие прашања. Ајде да се како, вратиме на вашето како одлично прашање. Како следниот пратенички состав ќе го решива прашање? Одлично прашање. Одлично прашање. Значи, ова што зборувавме беше од аспект на суштината. Ајде од аспект на процедурата. Прво, како велиме ние, изборен законник не се менува во последните 6 месеци, односно во последната година. Така вели Венецијанска комисија. А замислете устав во последната година од мандатот да смените. Прво. Второ, дали некоја од партиите на изборите во програмата рече дека ќе го менува уставот и ќе ги внесува бугарите? Не. Значи, ниту една партија, ни ВМРО ДПМН, ни било која нема мандат да спроведува нешто за што не добила согласност. Добро, дали идниот, на изборите. Идниот состав? Не, идниот состав треба да се праша. Предпоставувам дека идејата на Мицковски е во кампањата Бојрум. Прашајте ги граѓаните, сакаме да менуваме устав заради внесување на почеток на преговори, бугарите и така натаму, почеток на преговорите, па да се прашаат. Ајде да ви кажам како се решава тоа во Франција. И затоа мене ме чуди што предлогот дојде од Франција, ама знам зашто дојде предлогот од Франција. Господинот Макрон на крајот на НАТО сакаше да покаже дека е исто толку силен колку една Меркел. И дека во
време на председателството на Франција направено е нешто за евроинтеграцијата, што е, еве, францускиот предлог. Гледате, не е Макрон, не се однесуваше така само кон надвор, туку и кон внатре не, манифестираше не. Тоа што моите колеги го велат бонапартизам. Вратете и затоа му се случува и ова. И нала за 2019-та. А, и тоа. Значи, во првиот мандат поинако беше односот кон него, во вториот мандат тој се однесуваше како во председателска република. Е, французите тоа него, за разлика од македонците и за разлика од балканците, него толерираат. Дека ние Меркел се покажа деновиве. Во историјата на Германија само тројца луѓе го добиле највисокото германско признание за посветеност на државата, за државнички однос. Конрад Аденауер, значи го доби Кол и сега деновиве господја Меркел. Франција ја спомена. Зошто во Франција, кога ќе се има уставни измени или кога се носи уставот, после оди на референдум? Зошто? Заради тоа што повторува овие денови најмногу и господинот Макрон, дека конститутивната моќ ја има народот, граѓаните. Истото го прави Мицотакис после несреќата. Се повикуваат на народот. Значи, логично е и во Македонија да се повикуваме на народот. Ако 85% македонци, на 60 и колку проценти, од сите велат дека се против уставни измени, па вие имате сериозен проблем. Ма, не е спорно ова. Нелегитимно е. Ја само прашувам како затоа идниот парламентарен состав и како нека организираат референдум. Нека во изборите секој во програмата напише еве СДСМ дека ќе го менува уставот за ова. Николовски... Ако победат, Бујрум тогаш нека го направат тоа. Александар Николовски... Ке го прашате Александар Николовски, јас сега зборувам од... Научен не, аспект, јас ме прашувам затоа што сте, вие делувате самостојно, говориме од научен аспект, јас ме повика како професор, но ако политиката е над правото, да. Дали е ова само гола борба за власт? Не верувам, нема, видете, поголема делегитимација на оваа власт, не само во поглед на уставните прашања, туку во поглед на корупцијата и криминалот, во... Ма нема. Ама, прашањето нема да... Вчера ги слушавте во владата господинот Гир што кажа. И тоа нас убав дипломатски речи. Мене не треба Гир да ми значи, каже. Ја знам колку корупција е одамна оваа власт. Прво премиерот. Професорке, не спорно. Не бил на избори. Ништо не спорно. Тоа што... Се што говорите е така. Значи, прашањето е, значи, ова прашање уставни измени, кога ќе дојде Мицковски на власт, нема да исчезне, тој мора да го реши. Ама може во рамките на пошироки уставни измени, може па да ги праша сега, конкретно. Зашто не ги правиме сега пошироките па уставни измени? Па затоа што нема мандат никој да гласа за тоа, ниту да го предложи. Јас говорам за пошироки уставни расправи, не говорам за мандат за менување. Ама, мисло... За расправа говориме, не говорам ја за менување. Па зар мислите дека ова е, дека Министерот за правда научна расправа не мислам, отвара слова? Па ја затоа и така не. Почнам, зашто инструмент... не се... Како велат секоја втора реченица е? И опозицијата на крајот сигурно ќе застане на европскиот пат. Европскиот пат е пат на rule of law, на владење на правото, а не на уставна измена. Уставните измени да го забрзуваа нашиот пат кон ЕУ, ние сега ќе председававме со ЕУ. Така е. Е па, до кога? Да. И еве да го кажам мене... примерот на председавачот Шведска. Шведска и Данска велат, ако сакате да смените устав, никако во Македонија. Току прво, така уставот вели, прво избори, па после уставни измени. Зошто? За да добиете мандат, односно легитимитет од граѓаните. И прашањето стои. И ја сакам да бидам стандардна, и прашањето а не стои оригинална. Отворено. Прашањето стои, стои отворено стои. И ви мора да решите. И сега, значи, има други, и во Хрватска има други, да знаете, под други се бугарите, бидејќи зборуваме за 1500 луѓе кои говорат бугарски јазик и за останатите 3500 кои така се доживуваат, се чувствуваат така. Во ред, тоа е чувство и се почитува. Нема проблем. Меѓутоа, апсолутно во нашиот устав, во делот кај заштита, кај слободите и правата, има, може би, како рекоа и во
овај извештаите во поглед на слободите и правата од бадентеровите мислења до денеска дека имаме високи стандарди на заштита на правата на малцинствата. Ја, имаме многу да говориме на оваа тема и да слушаме, иако јас може понекогаш не претерувам, но сепак јас мислам дека не е Бугарија само во оваа игра и кога ја споменавте Франција... Видете, сега и јас ворам дипломатски. Да, кога ја споменавте Франција, јас ја почетам 2000... Се во игра, се плашам дека е во игра и односот кон Западен Балкан генерално се израдува в завизната либерализација на Косово. Ја знаете мојата теза кога велам јас... и тоа го кажувам и на амбасадорите, би сакала Финска, како што се однесува кон Шведска, и како што Финска и Шведска и Данска се однесуваа кон Латвија, Летонија и Естонија во чекорењето кон европските интеграции кон Брисел, така да се однесуваат Словенија и Хрватска кон следните, кон Србија, кон Македонија, кон Црнагора, кон ние, кон Косово, зашто вие, ако не сте, немате стратегија, ако немате свест за регионална поврзаност и поддршка, не можете да очекувате во ЕУ. Кај нас обратно. Тоа што се случуваше, што се случи, значи тоа што сега Бугарија и го прави на Македонија, бидете сигурни дека и некои други држави ќе го прават во однос на чекорењето кога ќе дојде моментот. Кога ќе дојде моментот? Па тогаш не ли е подобро сега да го фатиме возот? Не, возот не се фаќа. Джабе е да влезете како слеп патник. Знам дека мора, знам дека мора дојде. Не, не, не. Возот се фаќа со копенхагенски критериуми. А тоа морам сами да си го направим. Само една држава има на светот, имаше што се повикуваше на договори. Кипар беше тоа. Знаете што се случи со Кипар. Влезе еден дел од Кипар. Значи, затоа ние треба да градиме стратегии. Да, и таму имате граница и... на сред Г. Стратегија не се гради без консензус внатрешен. Тука се да не влегуваме во политички процеси кои уште повеќе ќе не поделат. Не само политички, туку граѓаните ги делат. Туку да седнеме прво, значи да седнат сериозно, каде, еве, јас кажувам, уште веднаш во Уставна комисија, во проширен состав, како со тоа со години го правеа французите, да се набележат експертските ставови, па после нека се преточат... Знаете само што ме збуни, професорке? Нека се преточат во политика. Мицковски вили, ајде да го земеме хрватскиот модел. А, сега јас ќе ви кажам. И што, сакаше, ако СДС, рече... со ваше оружје, по вас. Зошто? Не го предложи Мицковски. Не е авторот на хрватскиот модел. Значи... Туку заменик Министерката за правда. Ама што заборави? Дека хрватскиот модел не е само набројување на малцинства. Хрватскиот модел е концепт кој има врска со статусот на хрватскиот народ, со малцинствата, со одредбата дека службен јазик е хрватскиот, со одредбата дека на локално ниво може и друг јазик, доколку тамо бројат 30%, па само во Вуковар тој услов беше исполнет, сега паднал процентот, па се мислат дали да го тргнат, значи тоа е приказна. Не се имплантира, јас некаде сега реков, од мозаикот само едно делче. Нема да биде мозаик, туку с концептот. Затоа, значи, некој кога предлага, треба да размисли. Не е само броењето, оти броењето произлегува од предходно кажаното во хрватската преамбула. Уште малко да ви искористам. Бехтел Јенка, што кажа вчера лидерот Мицковски под допрен глас по свиркачи, добиле увид, нешто виделе не знам, од договорот. Не знам, но очигледно дека договорот... Што е да. Англија, Велс, Париз, ние сме имали ништо неколку не спорови то, пред, пред меѓународни судови. И секогаш ги губиме, секогаш ги губиме, зашто не ги браниме националните интереси и не инсистираме на националното право. Во Хаг го добивме случајот со грците. А, и после ни рекоа дека замислете, значи, пазете, а што ни рекоа после Хашкиот трибунал, пазете, формирано од Обединетите нации и донесе пресуда и после рекоа дека
Проблемот е политички, а не е правен. Ама ја прв пат слушам судовите да носат политички пресуди, да. Такви нема. Не, ова беше дигресија, значи, апропо тоа дека ги губиме од споровите. Да, ама во суштина и кога ги добиваме, не се спроведуваат. Ние сме добиле, кога споредуваме вештачки, Хрвати, Бугари, ние, извинете, и во Страсбур сме добиле 14-15 пресуди, па не ги спроведува. А па добро, еве, Ватина, добивме дека можеме да говориме македонски јазик, една придобивка од преспанскиот договор. Судот е добро, значи има тамо суд, меѓутоа сите знаеме, да, има се, покажа дека во Грција има сепак суд, меѓутоа на што да се радуваме ние, на нешто што сите го знаат, А не е така. Ама чекайте, во преспанскиот така. Договор пишува нешто друго, дека немаме ние малцинство во Грција. Извинете, така пишува. Дека немаме ние малцинство во Грција. Дека тоа е некој друг. Дека е тоа една заедница што има врска со античките македонци и не говори дури ни таков јазик. Истото ние го имаме со Бугарија, бидејќи колку пресуди носат, и како бугарските судови велат не, дури не ги регистрираат здруженијата. И не прашува Европа, бидејќи вистина нема однос еднаков кон владењето на правото, туку си ги Бехтелинка. Значи, Англија, Вилс, Париз. Ајде, ништо не разбирам. Една серија имаше таква добра македонска. Прво, многу добро објаснија младите правници, младите и умни правници посветени, ние имаме закон за слободен пристап до информации. Во тој закон, кога се зборува за што е класифицирана информација или што може да биде, значи, информација која не треба да се обзнанува, убаво се вели, треба да се мери така наречената, значи, треба да се мери што е јавното и приватното, и што може да биде штета, а што може да биде корис. Апсолутно, како сакате, споредувајте, се знае дека најважен во случајов е, се знае кој интерес, да биде таа информација јавна. Ако има некои делови внатре што се за тоа дека не треба да бидат обзнанети, бујрум, има, значи, луѓе со сертификат, има комисија во собранието, нека го направат и тоа. И да е државна тајна, има, значи, луѓе со безбедностни ама сертификати. Ама не може пат инфраструктура со приватна фирма, да, нам ни се сад стратешки партнери. И се прво, ја не ама сам... не значи дека стратешки партнери ни се секогаш фирмите. Не само кој тоа, ја тоа. Ја прво не знам дали човекот кој што вели државна тајна дали има безбедносен сертификат. А не знам јас тоа, но друго мене ме плаши. Друго ме плаши. Мене ме чуди молкот на ЕУ. Ме чуди молкот на ЕУ. Затоа што во копенхагенските критериуми еден од најважните е либерален компетитивен пазар, тендери, сите кредити или договори што ги имаме со ЕУ, вклучувајќи го и оној за пречистителната станица во Скопје, мораат да се обзнанат и секогаш се во транспарентна постапка. Ова не беше така. Значи, за да кренам јас рака за нешто, треба да знам за што. Најстрашното во случајов е што предлогот доаѓаат од пратеници кои не го виделе договорот. Извинете, Мишко. Ама кого представуваме ние? Граѓаните или владата, односно премиерот и првиот заменик премиер, кој за проектот вели дека е политички проект, а не економски инфраструктура, замислете, политички проект. Стратешки. А, стратешки проект. Видете, да, градењето е стратегија, меѓутоа, на ваков начин не се пристапува добро, кон стратешки. Тие имаат теза, вие веројатно повеќе паметите во време на Југославија, дека оно што е стратешка инвестиција, кога е стратешка инвестиција, тогаш во ваше време било братство, единство и да, работни акции. Нема врска ова да, со тоа. И кога е стратешка инвестиција, кога се прави брана или кога се прави автопатиша, се ограничуваат, тогаш... никогаш не се ограничувале, замислете. Правата на граѓаните, ке ги враќате три века, ке одиме ние назад во 19 век во поглед на работно време, одмор, платјање и слично, све е тајно, тоа е стратегија за наше, повторно велам, држава
во која што се штитат слободите и правата, и држава во која што на вистина се почитуваат копенхагешките критериуми. Само уште нешто да кажам околу овој проект. Оти споменавте. Па нешто имаше Англија, Вилс, Парис, не можам да пофатам. Епа сега, сигурно има некоја одредба, секогаш кај договорите има одредба во случај на спор кој суд ќе биде надлежен. И сега, не знам, мојата информација исто таа, дека Париската арбитража, меѓутоа дека англосаксонското право, предпоставувам заради тоа што, па, верот стратешки едниот Бехтел доаѓа од Соединетите Американски држави, оти тоа е, нели, корпорација, што е американско-турска корпорација. Значи, ваков договор, јас сум чула кога се граделе патишта, па заради непроценливо археолошко богатство на патот да се смени трасата. Ама, да ги заборавите, среќа што го тргнаа тој закон, иако не знам дали е тргнат. Или е сега во мирување. Во мирување. Зборувам за Законот за култура измената. За Законот за... Па да. Да, за археолошко. Мислам дека се тргна. За Законот за култура. Ке видиме. Деветиот беше тој. Деветиот. Како кај Данте. Во пеколот. Значи, другиве. Бидејќи, работничките права се во прашање. Бидејќи, значи, во прашање се парите на граѓаните околу експроприациите. Све ќе се експроприира. Дивоградби, земјиште, на кој начин никој не знаеме тоа и како. Но тоа се огромни суми кога споредуваме со сумите на градење во регионот. Шуми, значи тоа е нешто што мора да се заштити. Неприродно е да донесете туку, да фрлите преку ноќ итно 8 закони од пратениците, за пратениците, и да барате веднаш да се реши проблема, затоа што во тој ваш закон што никој не го видел, сте предвиделе, сте или сте прифатиле невидени пенали. И не можеме да го видиме. Веќе видиме што сакам и како да се случило, да, сите сакаме да го видиме за крај, бидејќи тоа се наши пари. За крај, порака до Петар. Во диката. Сега. Видете, прво вака си велам јас. Уште сме во Великденска светлина, да. А јас сум човек кој не сака таков ден да сквернави. Не знам дали да коментирам, ама па од друга страна, како председателка на Комисијата за еднаквост на жените и мажите, сакам нешто да кажам. Вака, значи, феминизам ќе има. Се додека има неравноправност меѓу мажите и жените. Женските права се човечки права. И уживањето на човечките права не е само поради нас, жените, туку е и поради државата. Да го искористи нашиот ум, нашето знаење. Тоа е нешто што е неспорно. Понатаму, 21. век сме. Црквата, точно е дека е дом, посредник Божије, во кој што има место за сите верници. И е мостот меѓу нас и Бога. Ама, се менува обштеството, се менуваат и проблемите во обштеството. Црквата исто така, како што гледате, стално го посочувам, папата Францис, исто така треба да има разбирање за сите своји чеда Божји. Значи, секогаш треба да има убав збор. Јас не коментирам, намерно реков, меѓутоа, мислам дека да се повикува на традиционална улога на жената во 21. век не е добар пристап, туку, нели, дури човек, сите сме ние човечки суштества. И секој има право да живее по свое и по начелата. Зошто не го критикувам јас, господинот Петар? Затоа што предпоставувам, да, тој е
високо свештено лице, но не слушам дека е ова, ниту мислам дека црквата излезе со ваков став. Тоа е сепак, како што е ова мој став, тоа е негов став. Меѓутоа, јас сум и ќе бидам за рамноправност на сите човечки суштества, секаде и секогаш. Добро, благодарам што бевте во студио 10. Ве задржав повеќе од предвиденото. Горда Василјановска-Давковска, универзитетски професор, пратеничка, гостин во студио 10.